Згрижувачката функција ја обавува згрижувачот во својот дом и обезбедува основна грижа за децата кои што се сместени во ова згрижувачко семејство. Меѓутоа, државата обезбедува паричен надоместок за секое дете кое е згрижено во згрижувачкото семејство. Тој надоместок е различен во зависност од бројот на деца кои што се згрижени, инаку да споменам дека во едно згрижувачко семејство максимум може да се згрижат 5 деца. Сумата за згрижување на едно дете во општо згрижувачко семејство, дете кое што е, да речеме, со еден типичен развој, е 18.112 денари. Доколку во семејството има две згрижени деца, за секое дете е 15.725 денари, или за двете деца ќе биде над 31.000. Ако во семејството се згрижени три деца, надоместокот е 14.187 денари по дете. Ако се згрижени четири деца, е 13.054 денари по дете. И доколку во семејството се згрижени пет деца, тогаш е 12.201 денар за секое дете во згрижувачкото семејство.